Добар ден, дами и господа, ова е Живот со стил, најава за уште едно успешно интервју. Ке бидеме поприлично мудри. Ако во скоро сите емисии јас спрашувам што е потребно за среќен и квалитетен живот, како да стигнеме до врвот, одговорот ќе го најдеме токму во ова денешно издание на Живот со стил со еден млад, амбициозен, успешен човек со стил, човек кој што го живее својот сон. Инаку директор на креативната компанија P-World се работи за Коста Петров, кој што беше преплавен со изјави интервјуа во последните неколку денови во Македонија, па и надвор Македонија во Хрватска. Токму ова интервју ќе го снимаме на едно фино отмено место, кое што ќе не разгали, осветли со шпанска и италијанска кујна во Дебармало, ресторанот Азефран. Ке слушнете убави теми како до среќен и квалитетен живот со Коста Петров, ке готвиме шпанско и италијанско јадење, што значи ке бидеме поприлично интересни во следните 30 минути во Живот со стил. Како да се биде на врвот? Не знам, уште не сум стигнал на врвот. Супер. Најчесто Мадона, Деми Мур, Аштон Кучер и Дона Каран ги среќавам на состаноците. Потребно за успех е да си има волја и да си има цел. Се осеќам удобно во Долниот Беш. Ние не сме собственици на нашиот талент, туку само негови менаџери. Многу од нас, кога ќе го видат првиот предизвик, се откажуваат. Сакам да имам се во животот. Интервјуот кој што ги правев беа со малце посериозни луѓе, значи со Српскиот принц. Што е потребно за успех, дефинитивно многу среќа. Јас очекував некако дека ќе биде помала интимна атмосфера. Мораш да бидеш одговорен и за најголемиот успех и за најголемиот неуспех. Овој ресторан е основан од еден шпанец кој потоа ја напушта земјата. Проблемот е кога готвам, правам тотален хаос во кујната. За на крај, пред две години се вратам во Македонија и моите најлуди соништа да ги остварам тука. Сонувај, смеј се на предизвиците. Дефинитивно е многу важна амбицијата. Го поминуваме многу кратко во ладното седено маслиново масло. Еве сме на врвот со Коста Петра во емисијата Живот со стил. Ке упатам еден поздрав до ова преубаво место кое што ќе не разгали, осветли во стилот на Шпанија, Италија или пак интернационалниот европскиот ресторан во Дебармало, ресторанот Азефран. Поздрав до Азефран, секако ова е угостителски објект кој што ја доби наградата од градоначалникот Коце Трајановски во 2010 како најдобар угостителски објект. Ке се вратиме на гостино, централниот гостин Коста Петров. Како е Коста да се биде на врвот? Добре дојде во Живот со стил. Благодарам на поканата. Како е да се биде на врвот? Не знам, уште не сум стигнал на врвот, но мислам дека патувам до таму и се надевам дека многу луѓе ми се придружат на тоа патување и дека на крајот ќе се видиме сите на врвот. Ние бевме на промоцијата на Коста Петров, која што се случи на 31 јануари, инаку веќе од 1 февруари е во продажба во книжарницата во издавачкиот центар 3. Бевме на промоцијата, ќе ја погледнеме промоцијата и јас сакам некој изведок или некоја посвета за Живот со стил да ни ја потпишеш токму твојата книга, твоето првенче. Се задоволство. Но не е лесно да се вратите во Македонија по 10 години поминати надвор од неа. Уште поголем предизвик беше да се гради познат глобален бренд од земја која е, за жал, на многумина се уште не име позната. Најинтересна работа е тоа што цел живот сметав дека Македонија е земја што ги уништува со ништата. Откако се вратив, сватив во каква заблуда сум бил. Зошто? Затоа што своите најголеми сумништа ги оствари токму тука, во земјата во која повеќето луѓе едва и чекаат можност да се иселат од неа мислејќи, исто како мене, дека тука не постојат реални шанси за нивен успех. А зошто да бегаме? Зошто секогаш мислеме дека таму некаде на друго место е подобро, дека таму надвор течат мед и млеко? Повторно и тука се појавува играта на егото. Постојат причини зошто сме родени тука. Не сме овде туку така. Тука сме за да ја извојуваме оваа битка и да се покажеме и себе си на светот дека во Македонија може да се случуваат големи работи. Затоа ве молам од денес не барете начин да избегате од тука. Никаде не е идеално. Да, може би тука со ништо да потешко се остваруваат, но тоа не мора и не треба да значи дека не може да се остварат. Всушност, тоа е и најинтересното во живењето на ова парче земја. Сите знаеме дека од тука се изгледа потешко, но сите ние можеме да го промениме тоа. Како? Едноставно. Во играта на универзумот се знае дека колку што е потешка ситуацијата, толку повеќе дарови добиваме на крајот.
Ова е изведок од првата книга «Се гледаме на врвот» на Коста Петров, која беше промовирана минатата недела. Петров, иако е собственик на агенција за организирање луксузни настани од областта на маркетингот, пиарот и човечки ресурси, реши сето своје богато професионално, но и приватно искуство го приточи во книгата «Се гледаме на врвот». Иако со години живее по светот, пред две години се врати во Македонија и реши тука да го оствари сонот кој го бркал по цел свет. Со книгата, но и со својата работа, покажува дека и во Македонија може да се создаваат големи работи. А што е потребно за успех и што значи да се биде успешен? На промоцијата на книгата «Се гледаме на врвот» ги прашавме нашите колешки од јавниот живот. Што е успех? Успех е кога ќе успееш да си го реализираш детскиот сон. Значи, не е она да бидам балерина или да бидам пејачка, туку сонот да бидам независна, да ги заработувам собствените пари и собствените пари да ми овозможуваат хедонизам онолку колку што ќе ме прави среќна мене и моето најблиско семејство. Тоа е за мене успех. Што е потребно за успех? Дефинитивно многу среќа. Пред се. Значи, можеш да имаш и талент, можеш да си упорен, можеш да си многу амбициозен, но ако ти недостасува среќа, тогаш најверојатно малце повеќе или ќе си спомачиш или нема да стигнеш до успехот. Потребно за успех е да си има воља и да си има цел. Ако си има цел, мислам дека ќе се успее, волјата исто така битна. Меѓутоа сите различно го мериме успехот и сите различни цели си поставуваме. Некој сака да биде добар во бизнисот, некој сака приватно да биде добар. Јас мислам дека е успех ако си на сите полиња добар, не мора да си најдобар. Многу пати нели ние луѓето знаеме да бидеме можеби ненамерно здомни, па знаеме да кажеме: "Е, што направила таа, ништо домакинка." Таа, ама може за неја тоа е најголемиот успех. Човек не треба да се силува дека по секоја цена треба да ја оствари целта. Меѓутоа, ако работи на себе, ако работи да застигне до таму, ќе успее. Дефинитивно е многу важна амбицијата и љубопитноста, значи човек да не престане да учи, да не престане да се надоградува за новите технологии, за новите моменти. 21 век е многу брз. Значи ако останете во времето, ќе ве заборави. Значи, а со тоа ќе ви пресушат и можностите за напредување во бизнисот. Како помина промоцијата, Коста? Па навистина сум задоволен од промоцијата. Јас очекував некако дека ќе биде помала интимна атмосфера. Меѓутоа дојдоа многу луѓе, многу драги луѓе. Исто така луѓе кои што не ги знам, меѓутоа што верувам луѓе дека што сонуваат. Така да се надам дека оваа книга на еден начин ќе биде поттик да сонуваат големи соништа и да работат на остварување на тие соништа. Јас знаев на почетокот дека ќе бидеме поприлично мудри со токму ова интервју на Коста Петров. Јас во улога на домаќинка овде во ресторанот Азефрон ќе те прашам нели што ќе се напиеме. Можеме оној шпански пијалок специјален сангрија да нарачаме. Со задоволство. Во ред, Коста. Ајде да кажеме која е главната и централна тема во книгата «Се гледаме на врвот»? Има неколку централни теми, меѓутоа она што е најглавното би кажал дека е се предизвиците. Многу од нас кога ќе го видат првиот предизвик се откажуваат и одеднаш се ставаат во улога на жртва. Меѓутоа некое мое верување од тоа што јас учам покажува дека предизвикот всушност е првиот знак дека сте на вистинскиот пат. А што повеќе предизвици во вашиот живот, толку повеќе знаци дека сте на вистинскиот пат. Тоа е една главна тема. Една друга тема која што исто така со задоволство за задоволство пишував е дека ние некогаш на Македонија на самите себе гледаме малце како земја заборавена од трендовите, како земја каде што не се можна некои големи работи. Јас бев таков, значи јас 12 години од мојот живот поминав прво во Америка, потоа во Прага, па во Дубај, бркаки го сонот, мислејќи дека ќе го најдам таму. За на крај, пред две години се вратам во Македонија и моите најлуди соништа да ги остварам тука. За успехот, за култура за наживење, на стилот на живење, со оглед на тоа што имаш посетено повеќе земји во светот, ќе зборуваме во интервјуто за шпанската кујна, ќе зборуваме исто, ќе готвиме денеска во живот со стил со Коста Петров. Можеме ли да извадиме некоја реченица, некој изведок од книгата за да им посочиме и да бидеме ете мотивирачки? Да. Овака, значи книгата е поделена на два дела. Првиот дел е
повеќе автобиографски, односно се концентрира на некои искуства од мојот живот, а втората работа е сите лекции од тие искуства. Така да вториот дел се вика лекции од играта на универзумот. Тука покривам неколку интересни теми, меѓутоа една од темите која што мене ми е некако најблиска е дека ние сме собственици на нашиот талент. Ние не сме собственици на нашиот талент, туку само негови менаџери. Целиот живот и на факултет и во школа не учат како да менаџираме други луѓе. Меѓутоа, во целиот тој хаос некако се заборава на фактот како ние се менаџираме себе си. Што значи тоа дека факултетската диплома не е мерилот за успех? Ке го направи патот успехот дефинитивно полесен, но не е се. Кои вештини тогаш треба да се усовршат, да ги имаме вештините, за да бидеме на едно повисоко ниво? Сонот, значи, сонувањето е првиот дел, меѓутоа постојат две работи кои што јас на некој потежок начин ги научив. Тоа е првата е одговорност. Значи, мораш да бидеш одговорен и за најголемиот успех и за најголемиот неуспех. Не е само работа да се китиме кога добро, туку и кога сме доле, да кажеме, јас сум одговорен за ова. Зошто ми се случило во животот, што можам јас да научам од тоа? Бидејќи од позитивните работи нема научени лекции. Негативните работи носат научени лекции и не водат до успехот. И втората работа која што е наважна во целиот тој концепт е само довербата. Вела дека понекогаш е лесно да се качиме, издигнеме на врвот, но тешко е да се остане на врвот. Како да останеме? Како да станеме на врвот? Зависи што е врвот, мислам. Зависи за кога е врвот. Може би некој, според нивните очекувања, ќе каже ова особа паднала од врвот, сега не е толку популарна и сега не е толку успешен колку што треба. Меѓутоа, тоа е перцепција на другите. Не верувам, мислам, тоа што е врв за тебе не е врв за некој трет, тоа што е врв за мене не е врв за некој мој другар или така натаму. Тоа е перцепција на другите луѓе. Јас велам, кога ќе ви се случи пат, радувајте се. Не паѓајте во депресија, бидејќи стварно сите животни лекции се учат помеѓу од тие падови. И сега можеби ќе звучи 29 години има што не избори дечко. Ја прочитат луѓето книгата, им советувам да направат една работа. Нека напишат на лист сите негативни работи што им се случиле во животот и кај ги донеле тие работи. И ќе видат дека сите тие работи се поврзани и не носат до сега. Ако не се случиле тие работи, немаше да бидеме тамо кај што сме. Имаш брак. Да. Имаш ќерка. Како успеа во сите работи да се реализираш? Затоа што сакам. Се сметаш ли како реализиран и успешен? Па се сметам за успешен, меѓутоа сакам да имам се во животот. Значи не се воопшто не се лимитирам на реки ми треба само 10.000 евра сега да го покријам месецов и на такви работи. Кој трпеше најмногу? Дали компанијата пиво, дали семејството, бракот, киргичката Бела? Да. Кој трпеше? Никој не трпи. И пак ќе се вратиме ние на успесите, на P-World, на Коста Петров, на светските звезди, како да стигнеме до врвот. Кажи ми околу кујната, фамилиарните работи, кои ти се предизвик? Со оглед на тоа што сме во едно прелубаво место овде во Азафран, европски, шпанска кујна и италијанска кујна? Значи, обожавам да кувам, меѓутоа проблемот е кога готвам, правам тотален хаос во кујна и после жена ми цело време ми се дере зашто не ги измијам садовете. Меѓутоа мене готвењето многу ме опушта како медитација ми е. Е сега проблемот е што вместо 3 тенџериња користам 20. Меѓутоа мислам дека готвењето за сите е едно супер работа за да се релаксираш, да се изолираш од тоа што ти се случува и да се концентрираш да креираш нешто. Тоа значи дека ќе го прифатиш нашиот предизвик да ги пробаме твоите кулинарски способности. Одиме сега во кујната на ресторанот Азафран. Имаме прекрасен готвач. Па ќе ја кажам и приказната зошто ве спојува вас двајца овде во Азафран. Најдобриот готвач во Македонија. Најдобриот готвач е овде. Одиме во кујната на Азафран. Супер. Најчесто Мадона, Деми Мур, Аштон Кучер и Дона Каран ги среќавам на состановците
по кабала што ги имаме два пати годишно. Се осеќам удобно во Долниот Беш. Интервјуата кој што ги правев беа со малце посериозни луѓе, значи со српскиот принц. Овој ресторан е основан од еден шпанец кој потоа ја напушта земјата. Сонувај, смеј се на предизвиците, верувај во себе и знај дека сите негативни работи се најдобрите работи што може да се случат во твојот живот. Италијанската кујна е една од најстарите светски кујни. Незините почетоци датираат од 4. век пред нашата ера. Со откривањето на новиот свет во италијанската кујна беа додадени компирите, биберот и пченката. Типичниот италијански оброк се состои од 4 дела. Пред јадење, прво јадење порција тестенини или ориз, второ јадење порција меса и десерт. Италија е исто така позната и по повеќе од 400 видови сирење и на 300 видови колбаси. Еве во кујната на ресторанот Азафран со мојот драг гостин Коста Петров и со еден од најпознатите готвачи во Македонија па и пошироко Владко. Ги врзува токму овие двајца гости, ги врзува една приказна, тоа е Елизабет Мусмано, една од моќните жени во светот на модата, ако Ана Винтер од Вог е најмоќната жена во светот на модата, мислам дека веднаш по неја Елизабет Мусмано. Коста ја донесе пред 2 години беше во Македонија, пред колку? Во април 2011. Но пред 2 години беше значи овде во Македонија, а инаку ова е главниот готвач кој што беше на Елизабет Мусмано или како беше приказната? Да, па приказката започна кога ми се јавија, едно сабајле ми рекоа имаме важен гостин, те молам резервира го цел ресторан, тоа беше Коста и Ношпал и ми рекоа треба да биде убаво. Ја веднаш ги откажав сите резервации, тоа се случуваше во мојот ресторан Таверна Тоскана. Пред да дојдам во Азафран, точно април 2011 година, кога си готвев спонтано, немаше некој резервиран мени, меѓутоа целта беше да импресионираме. Така се случи. Жената беше присутна 2 дена во Скопје и утре ден та се врати кај нас по нејзино лично барање, бидејќи ја импресиониравме. Приказката продолжува така што јас вечерта добив директна понуда да продолжам да готвам за неа во Њујорк. И заминав за Њујорк. Овој ресторан е основан од еден шпанец кој потоа ја напушта земјата, го наследува мојот пријател. Се уште не ми е јасно што се значи. Работи за автентична висока култура на готвење од Шпанија. Тоа е мојот колега Андреј и ние го дополнивме со мојата тосканска кујна, така да направивме 2 сили споивме во една. Иначе готвиме строго према високи светски стандарди со ладно цедено маслиново масло кое е база на не само италијанската и шпанската висока кујна, тука веќе француската кујна ги изгуби своите места на високо светско ниво бидејќи со готвење во база на путери, бујони, веќе повеќе медитеранската кујна зема само во светот. И главна цел ни е да промовираме автентична интернационална кујна во нашиот град, како и што почнавме пред многу години. По раката до голем дел на македонскиот пазар стигна, до голем дел не стигна, меѓутоа ние сме борци, ентузијасти и оптимисти и ќе го продолжиме нашиот пат и потежок е, меѓутоа нашите искуства дефинитивно мораме да ги пасираме до секој оној што не проба. Нека биде нели доволна провокација за да се појде овде да се направи некоја добра комбинација на шпанско или италијанско јадење. Денеска одбираме да Коста ете му одбравме едни убави зеленчуци, ќе си направи една креативна негова салата, а јас ќе ви презентирам еден од лидер на тосканските јадења кој е многу софистициран и признат, тоа е етрурски рецепт, многу стар, од мену медијевале. И е од подрачјето на Сан Джиминјано, тоа е едно селце до Сиена. Ексклузивно се јаде во тие ресторани и никаде на светот, еве за цела среќа го имаме и кај нас. Денеска ќе направиме една талјата ал розмарино, која содржи ладно цедено маслиново масло од премиум квалитет, свеж бибер, морска сол,
крупна морска сол, розмарин и тоа е се. Значи, првин добро загреваме на квалитетна тава. Земаме едно парче премиум квалитетен јунешки бифтек. И веќе кога ќе дигне температурата, значи јунешкиот бифтек само го поминуваме многу кратко во ладното седено маслиново масло, од страните. Центарот треба да остане жив и во овој случај ние ги задржуваме сите сокови и така месото останува многу сочно. Во еден друг сат ставам ладно седено маслиново масло повторно и веќе во оваа фаза јунешкиот бифтек ни е готов. Сега месото го, додека е топло, значи, го сецкаме врз бифтекот. Од озгора ќе ставам гранчиња од свеж розмарин. Во овој случај, последната фаза и завршувањето на овој рецепт е што јас овој маслинов зејтин ќе го стоплам на висока температура и моментално ќе го додавам на свежиот бифтек, а во овој случај целиот свеж сок од розмаринот моментално ќе навлезе во сите пори на месото. На тој начин добиваме една талјата ал розмарино, која е многу убава. Шпанската кујна овозможува полесен пристап кон храната затоа што содржи голем избор на месо, риба и зеленчук. Морската храна е доста застапена заради незината лесна достапност во околните водни пространства. Според одредени истражувања, шпанската кујна троши најмногу масло за јадење од сите кујни во Западна и Централна Европа. Најпознатиот шпански пијалок, кој совршено се комбинира со секој шпански специјалитет, е сангрија, пијалок кој е мешавина на вино и овошје. Какво јадење само ми подготвуваат моите драги гости? Коста Петров во Живот со стил, се гледаме на врвот и во кујна на Азафран и фино ти стои капава, готвачкава капа. Се одлучивме да направиме една шпанска салата, ја нарековме ала Коста, може? Коста, да. Тоа е еден специален специалитет кој што само одредени луѓе ќе имаат можност да го пробаат, а вие сте привилегирани. Што не е потребно за една ваква салата? Желба да направите добра салата, спанак, чери томатос, малце моркови и потоа имаме специјален сос од сушен домат. Така на малце ги ставиме и од тоа. Опа. И сега можеме, мислам дека, да ја дегустираме. Супер. И кога сме кај овој шпански амбиент, јас мислам дека одлично изгледам за денешното интервју, благодарно за мојот драг дизајнер Ненан Секирарски. Зборувајќи Коста за оние познати големи светски звезди, имаш соработувано, комуницирано, сретенувано по пат, од типот на Мадона, кој Деми Мур, да. Да, ги имаш комуникација остварено со нив, со кој од овие големи светски. Што значи исто да се биде звезда во светски рамки? Што е звезда? Најчесто Мадона, Деми Мур, Аштон Кучер и Дона Каран ги среќавам на состануците по Кабала, што ги имаме два пати годишно. Со Деми Мур и со Аштон Кучер имам остварено и разговори. Мадона, со Мадона случајно еднаш кога си имаме запознаено, керка и падна покрај мене, ја да ја помогнам на керка и да стане. Се кревам пред мене, ја гледам Мадона, ми кажа благодарам, ја толку бев во шок што нема време што да изреагирам. Беше ли навистина звезда, онака дотирана, средена? Не, значи беше мајка. И многу беше интересно да се види колку она уствари се грижеше за своите деца, колку без обезбедување беше, без шминка, во тренерки облечена, обкружена со своите деца, една керка и правеше плетенки, другата јас кокоткаше и така натаму. Значи гледаше една слика на една тотално нормална жена која што
тоа што ние го гледаме на телевизија е работа. Верувам дека кога ќе заврши концертот, кога ќе заврши снимањето на спотот, се враќа дома и ужива во улогата која што верувам дека е најомилена, тоа дека е мајка. Живот со стил препорачува. Свети Валентин или Свети Трифун? Еве како Александра Накова го прославува 14 февруари. Во хотелот Александр Палас, пред камерите на Живот со стил, ние открива својата нежна страна во дизајнирана долна облека Жолидон. Елена, прво, фала на поканата. Фала што сум дел од фотосесијата за овој прекрасен бренд. Долната облека едноставно немам зборови за нејзе. Предобро изгледа, уште подобро ми прилега, така да се осеќам удобно во долниот беж. А дали Александра во моментов е влюбена? Сега само што се влюби во долната облека на овој бренд. Ете, моментално мене ми е во ова најудобно, затоа што е као боди, затоа што е целосно, затоа што е многу удобно. Па момци, еве ви порака од Александра Накова, што најмногу сакаат жените. Долната облека е дел од животот на секоја жена и значи не се тука само штитни пишниките, сметам дека долната облека треба да биде најдетен детал од животот на жена. Сакувам среќен Валентин, да го поминат со своја цака. А нормално, значи тие што не се заљубени, ете нека си прослава Свети Трифун. Луѓе, сакајте се, среќен Свети Валентин и гледајте Живот со стил. А ако сакате да ја освоите вашата сакана, потрудете се да го изберете незиното омилено секси парче. Shine bright like a diamond. Коста, ти беше исто лидер во емисијата Лидери со Коста Петров или беше твоја авторска емисија на Алфа телевизија минатата сезона. Ке извоиме ли некој лидер со стил? Кој што беше гостин во твојата ексклузивна емисија со ексклузивни гости од светот? Да. Многу ми беше интересно да правам таа емисија, бидејќи тоа беше една концепција на нашата компанија, дека иако не правиме во Македонија никакви настани, сакавме на еден начин и тука на луѓето да им дадеме достап до некои луѓе што претходно биле недостапни. Значи, интервјуата кои што ги правев беа со малце посериозни луѓе, значи со Српскиот принц, со Хашим Тачи го направив првото интервју и со многу други луѓе. Меѓутоа, некако најубаво мислење ми остави Српската принцеза Елизабета Караджорджевич. Бидејќи принцезата има 78 години, витална, изгледа перфектно. Имам гледано неколку интервју, како вешма на говорник, точно. Ка? Точно. Перфектен соговорник е, мислам, таа е растена
во семејство во кое првиот братучет е принцот Чарлс, секогаш во врска со светските кралски семејства, меѓутоа толку е приземна и толку има еден едноставен стил, а кога ќе видите, веднаш ќе преметите дека има нешто специјално во неа. Нека ни е на здравје, веќе сме на врвот и знаеме како да останеме на врвот заедно со Коста Петров во Живот со стил. Овде го снимаме интервјуто во интернационалниот европски ресторан Азефран и мислам дека одлично ни се вклопува амбиентот со муабетот. Мудри, културни, едукативни и секако мотивирачки во она што го работиме и за што би требало да живееме. Како да се допадна, кажем, и амбиентот, гостувањето во Живот со стил? Куто? Прекрасно. Мило ми беше што бев дел од твојата емисија и ти си на патот на врвот и сигурен сум дека ќе се видиме тамо и продолжи со добрата работа да ги инспирираш луѓето да бидат позитивни, да му се смеат на животот и да уживаат во животот без разлика колку е тој комплициран. И секогаш морам да признам во моје приватно време, во моје приватно друштво Коста Петров ми дава целосна поддршка во она што го работам и сум ти бескрено благодарна. За самиот крај, твој рецепт за среќен и квалитетен живот и уште еднаш морам да ја покажам на камерата Елена, заедно ќе кориме до врвот, се гледаме таму, Коста, ова е за мене и за целата публика на Живот со стил. Оние кои што сакаат да ја купат книгата, нека појдат во издавачкиот центар 3. Коста, твој рецепт за среќен и квалитетен живот. Сонувај, смеј се на предизвиците, верувај во себе и знај дека сите негативни работи се најдобрите работи што може да се случат во твојот живот. Верувам дека тоа е успехот за среќата. Коста, продолжи да сонуваш со отворени очи и ти посакува многу успех и понатаму и уште некоја книга. Повторно да те видиме на Алфа телевизија со лидери, со светски големи познати звезди и се надевам дека повторно ќе дојдеме овде на Сангрија и што и да е со најдобриот готвач Владко кој што ни правеше друштво овде во ресторанот Азефран. Неделен совет за среќа. Никој не сака пробивни луѓе. Но ако знаете да искористите својата предност, ќе бидете задоволни. Немојте да го криете онаво што сте добри. Не треба тоа да им го набивате на нос на другите, но слободно покажете го. Најголема наградна игра на Елит Кафе. Отвораш, уживаш и супер награди добиваш. 7 скутери. 20 велосипеди, 15 машини за перење, 20 микробранови печки, 20 правосмукалки и 10.000 други награди. Колку повеќе во кафе уживаш, толку повеќе награди добиваш. На здравје, кафе! И ајде полека да се одјавиме од ова убаво место кое што не стопли, разгали, осветли, ресторанот Азефран. Благодарност до нив за целосната поддршка на емисијата Живот со стил, а ние понатаму сме на врвот во Живот со стил секоја сабота на Алфа телевизија. Поздрав!